Безбедносната состојба во источниот регион е стабилна и без индикации дека таа може да биде нарушена, изјави денес во Пробиштип министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски. Можам да констатирам дека имаме мирна, стабилна, поволна безбедносна состојба без никакви индикации за нарушување на безбедноста во овој регион. Понатаму имаме подобрувања во сите параметри на работењето и во делот на намалувањето на кривичните дела и во откривачката дејност. Инаку поводот за денешната посета на Пробиштип за Спасовски беше промоција на реновираниот објект на полициската станица. Го промовираме и овој објект на Одделението за внатрешни работи во Пробиштип, како 66-ти реконструиран и реновиран целосно објект по сите стандарди со енергетска ефикасност и со материјали кои што значат и заштита на животната средина. Освен во Пробиштип, реновирање и реконструкција на вакви објекти во регионот досега имаше и во други места, што е во насока на подобрување на условите за работа на сите припадници на полицијата, потенцираше Спасовски.